не само за македонскиот, туку за целиот човечки род. Грците, атињаните, вакви, такви, барем покажа известна страхопочит. Од едната страна на драхмата сонцето, од другата Александар, и пишува Мегас Александрос Василев Македон, големиот Александар, царот на Македонија. А овие мојве изнаковале пари со туѓо, со римско име, со риби, со жаби, со кокошки, со кучиња, со мачки, и уште самите за себе зивелат дека биле мудри. Глава немат, престол немат, круна немат, цар немат, ништо немат. Имаат само еден изроден вазал и ништо друго. Се што стекнав, се што создадов, држава, име, знаме, закон, круна, царство и слава до небеса, се распродадоа и го изедоа. И ова ќе им го речам на денешните македонски раководители, историчари, научници, академици и дипломати. Не е крива Атина, не се криви грците. Секој ако начека овци будали, ќе ги стриже. Криви се тие, криво е моето слепо, моето заспано, моето вазалско, моето обезличено, моето подмитено, моето изродено поколение. Еднаш, уште тогаш, во една жолчна расправија, во редок миг на искреност, Исократ му беше рекол на Демостен: запри, застани, пријателе, не е крива Македонија, не е крив Филип, криви сме ние, што сме вакви, никакви. Истото тоа сега ми се случува мене. Месечино, посестримо моја, кажи уште од времето старо, кога таткото наш, богот на сонцето Кандило, ја виделеше мајка ти Луна, па се до сега, до време во ова, до времето вечно, докај што одиш, докај што бродиш, дали негде другде, како во племе во моје, предавството одлика се прави, а поразот срамен, како победа се слави. Солун беше наш, и белото море беше наше, и белата кула, и белиот ангел, и белиот образ, и белото видело на Беласица, се беше наше. А сега, што остана уште од Македонија, само лути рани, изроди, вазали и јунаци завиткани во 300 лакти платно. Ако сакате да стасате во Македонија, тргнете по сонцето. Ако сакате да ја видите Македонија, ставете го сонцето во обете очи. Ако ја сакате, ако толку многу ја сакате Македонија, од дното на душата, прескокнете триви ножита, проврете го срцето низ иглени уши и со него закрпете ги незините распарчени дела. Ако сакате да стасате во Македонија,
тргнете по сонцето. Ако сакате да ја видите Македонија, ставете го сонцето во обете очи. Ако ја сакате, ако толку многу од дното на собствената душа ја сакате Македонија, никогаш не испуштајте го сонцето од око. Прескокнете три виножита, проврете го срцето низ иглени уши и со него закрпете ги незините распарчени дела. Ако сакате да бидете луѓе или македонци сеедно, ако сакате да го пропадите злото од Македонија, што го посеа тие изродени домородни вазали, наберете три ракатки од три планини здравец, подврзете ги со три плетенки сплетени од косите на трите ќерки мои, Салоника, Касандра и Европа. Натопете ги во три бели извори од три бели реки, во сите три по една бела капка од белите пени на белото море, по еден нем пискот од белите грла секнати во црните кледја на белото кале во Солун, од кај што изгрева мојот син, по една девствена воздишка од под белите пазови на трите беломорки, од кај што извира мојот сон, се да биде бело, како бело утро, се да биде бело, како бел ден, се да биде бело, како белото видело во белите очиња на 30.000 изгубени дечиња. Наберете три ракати од три планини и пред да седнете со душманот да се пазарите, погледнете ги во очи сите лути рани, земете здив од нескротено ждребе, голтнете бела молња, качете се на белата кула, полетајте со бели крила, тргнете по белиот ангел, барајте го белото море. Од под Глогов трн, од корнете кремени секало, запатете оган од врвот на ножот, што ви ја прободе најлутата рана, запалете живо, врело кандило во обете голи дланки и однесете го таму горе кај Филипи, кај Божјата стапалка, кај македонската драма, кај македонската клетва, кај македонската солза, кај македонскиот камен, кај македонскиот темел, кај македонската надеж, кај македонската љубов, кај македонската вера, во тебе, татко наш, ти што си горе на небото, и тогаш таму, и сега овдека, секогаш.